Е, сега, дечки, по свадби важи за сиве музичари. Гужва е по свадби, ойте така. Ако го женам Тетинов, не ви плакам од бакшиш. Договорено? Јас, например, еден другар требаше да се женит и со девојка во врска една година. Демек сериозна врска. И му викат, амори, дај да се земиме. Не знам, рече да ги праша тате и мама. Одите праша, ја, што ги прашаш. Ој, та, идат, после, липат, плачит, река сози. Шо ти е, мори, шо плачи, шо е работа? Тато и мама не ме дават за тебе. Убоде, не плачи, ке најдам друга да му се сневелит. Зашто мере да плачит, момичо? Ке си најд друга, музичариве, тука сме. Жена ко жена, гради, и то, така? Ој, ме со добра музика, драги мои, ви останите со нас, додека топката е во воздухот, ние да ги... Сообщиме, составите.